Би сакал да укажам на еден аспект, да подсетам на еден аспект зошто токму Куманово. Јас мислам дека Куманово е синоним за неразделива Македонија. Значи, секогаш во секакви харти и сништа, сите, значи и внатре Македонија, и надвор од Македонија, мислам дека најповеќе имат проблем со исцртување на граничните линии токму во Куманово. Значи, некако и Скопје го делат лесно, некако, не знам, и Источна Македонија, и Западна Македонија, и така натаму, но која доаѓа до исцртување на харти, во токму во Куманово тие се најтешко изводливи. Значи дури и при било какви, значи сањарења, фантазии или било какви идеолошки или не знам какви причини чкртање по тие харти. Друг аспект што е вреден да се знае и да се подсети за Куманово е дека токму во Куманово, значи при последните локални избори, а тоа сега со бомбите во проектот за вистина на Македонија, сега веќе го знаеме и детално, токму во Куманово се расипа изборниот инжиниринг на целиот овој режим на ДУИ и на ДПМН, кој што владее при неколку последни изборни циклуси. Ние разбравме дека во Куманово има голем број на албански гласачи кои не се никако застапени од албанските политички партии актуелни, и дека токму нивниот глас во голем број и во голема застапеност влијаеше на тоа, значи режимот да не успее да, според нив, многу важно, и гледаме сега во бомбите колку труд вложиле во тоа, значи да го освојат и тоа градоначалничко место во последните изборен циклус. Аргумент дека албанците во Куманово посебно се политички дискриминирани е и тоа дека во населбата во која се случија овие последните настани живеат некаде околу 20.000 луѓе. Не ја знам етничката припадност на сите тие жители таму, но голем број се, значи огромен број се албанци, и таму во ниједна политичка организирање на албанците нема некој да е во начелно место на позицијата. Имено првата политичка партија, значи ДУИ, нема воопшто председател на огранок на Куманово при последните по своји партиски избори што ги брави. Значи се збори за толку голем број на гласови, а нема, на пример, еве партиско уредување или огранок. Другото е дека од сите тие, да кажам, албански политички лица и јавности, таму имаше само еден, значи од младински форум на ДПА кој живее во таа населба. Ниједна друга важна политички чинителка и албанците на Македонија не се случи таму. Ја не знам, значи, ни пратеник дали има во собрание од таму, или мислам дека еден од ДУИ живее таму само. Значи до толку е таа незастапеност, но мислам дека сега со последната криза ние имавме еден голем тест, значи не само за безбедноста, туку и тест за дали може та поделеноста на двете големи етнички заедници да се претвори во некаков перманентен конфликт, дури и при вакви случаи кога тоа се прави со сомнителни, и изгледа и со директно учество на некои лица од државните органи кои преговарале со вооружените нападачи, и мислам дека овој тест го поминавме. И ние некогаш ова агресивност не изгледа теоретска, значи ние може да препознаваме само двете запалени коли во Битола, не знам, некои тепања по Скопје, некои директни атаци врз новинари или врз медиумски личности, но и секојдневното етикетирање и шиканирање е исто така чинна агресија. И кога некој, значи да кажеме, еве, нормалните граѓани би можеле да мислат дека, не знам, етикетирањето на луѓето со, не знам, исламски фундаменталист, Соросоид, УЧК за Стојан Ангелов или не знам што, се смешни или
или, или не палат, или никој не верува во, во, во тоа, ние не треба да заборавиме дека ние имаме премиер кој што му поверува на својот министер за транспорт и врски дека има српски католици од Албанија и кој, на кој им продал два плаца у Плошта. Едниот у Плошта, едниот под, под Вардар. Значи, до толку е степенот на, на такво, таква илузија или таква... До толку е... И затоа, значи, кога можел, можело значи, да има српски католици од Албанија, тогаш секако може да има и соросоиден фундаменталист, може да има и УЧК бранител на Македонија и, так, и, так, и, и така, и така, и така натаму. Во овој случај ние не треба секако никако да, да заборавиме пак да кажам на, на поделеността и на, на различностите. Пред се, заради огромноста на застапеност, ќе наведам само македонската и албанската, но тука спаѓаат и сите други граѓани од другите етнички, етнички припадности, е улогата на, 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 на ДУИ. Значи, улогата на ДУИ во сите овие времења. Ние уште вчера видовме како пак ДУИ имаше некаков вид, да кажеме, пенал во собрание која можеше наместо така мини реконструкција да направи падна влада со своите броеви или оставки на своите министри и така надамо. И тие пенали секој ден се, се повторувам и чинам дека најдобра дефиниција за улогата на ДУИ во целиот овој режим на братучетија и на ова дивоградба која владее во Македонија е за легитимизирање на нелегалноста. Значи, ДУИ везден прави легитимирање на нелегалноста која владее во, во Македонија. Тоа се случи, значи, со, најеклатантно со 24. Декември, кога ДУИ учествуваше, значи, во избор на народен правобранител, што е катастрофа при таков, при таков ден да се одбере народен правобранител, учествуваше исто така во, во отстранување, значи, на... На, на опозицијските пратеници, во гласање на, на, на национален буџет само со еден, се, со еден дел на, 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 на пратениците и, так, и, и така натаму. И весь ден, дури може да се употреби и за Скопје 2014, каде ДУИ учествува во легитимирање на, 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 на нелегалност. И затоа, како, како тоа треба да се, да се земе предвид при... при, при, при вреднување на улогата на, на, на ДУИ како влијателна, но и како директно штетна и одговорна за, за сегашната политичка, политичка криза. Мислам дека последната безбедностна криза која имавме околу Гошинце и, и Куманово нема да влијае значи, за понатамошното граѓанско, граѓанско изразување на, на незадоволство, зашто ние видовме дека имавме многу сомнителни случај, како што беше некои превирања во, во Иво за кои се случија, но тоа со ништо не допринесе, значи, утре дента протестите пак граѓански да бидат големи и масовни. Па исто така протестите секој ден продолжуваат во, во, во 6 часот, а друг аргумент е што во овие, значи во протестите закажани за, за 17-ти, веќе не е работа само на, не знам, малски групи, мали невладени организации, туку зад нив стојат голем број на политички партии, значи освен најголемата опозицијска партија и коалиционите партнери, вчера, мислам, се приклучи една мала, сега минорна, но некојаш многу голема, партија од албанскиот блок ПДП, па многу невладени и така натаму, кои без оглед значи, на, на, на етничката, политичката или не знам каква припадност, ќе се приклучат на 17 на овие протести, кои со својата и масовност и мирност треба да, да допринесат да, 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 да се види дека ова обштество не сака, значи, неизживувано дете кое сака да има Мерцедес со екран позади да го води. Ви благодарам.